Драго ми е што бев дел, еден мал дел од тој огромен мозаик. Не само од ова од шарената револуција, туку и од годините кои што предходеа и автентичната искрена борба на граѓаните на Република Македонија за подобра живеачка, за подобри институции, за подобра држава, за се да биде онака како што треба и како што заслужуваат овие прекрасни луѓе. Ова е една приказна која што мислам дека ќе ни треба една историска објективна дистанца за да се вреднува онака како што треба. Нескромно ќе кажам дека мислам дека ова не е само флоскула шарена револуција, ова е навистина еден процес, една револуција која што донесе до суштински и реални промени во Република Македонија. Ние имавме заробена држава, шарената револуција беше иницијалната каписла која што ја ослободи државата. Ние имавме институции кои што беа криминализирани и партизирани, сега имаме шанса тие институции да ги поправаме и да ги унапредиме. Ние имавме брутално насилство во општеството, имавме брутална пропаганда, имавме заробени медиуми, сега имаме еден критички простор, еден јавен дискурс каде што додуше не постои одговорност многу, но навистина секој е слободен да го каже тоа што го мисли и тоа што го знае, го поседува како информација, дезинформација и така натаму. Мислам дека граѓаните треба да бидат горди на успехот што го постигнаа и да научат нешто и самите дека единствено кога се организирани, кога се сплотени, кога се единствени околу цели кои што се хумани, кои што се позитивни, кои што допираат до секого, тогаш може да постигнат било кој резултат кој што го посакува. Идејава поведи прекрасни спомени, многу ми се допаѓа. Дури мислам дека премногу малку е направено во насока на документирање на сето тоа што значеше шарена револуција, граѓанските движења кои што предходеа и кои што ја создадоа шарена револуција и луѓето кои што учествуваа во неа. Дефинитивно одлична прилика за потсеќање на тоа што поминавме и до каде сме и многу позначено кој пат не чека се уште пред нас. Фактот дека најголемиот дел од фотографиите се правени од средината на толпата, од емоциите на луѓето и на полицајците кои што учествуваат во самите протести, дава една посебна емотивна тежина која што не можеш да ја поминеш, а да не се вратиш барем за секунда во сето тоа што се случуваше.